Кога е во прашање историското минато на градот херој и културното наследство во Тетово и Тетовско, Националната установа Музејот на Тетовски крај, со одлука на владата предводена од СДСМ, доби своја управна зграда која е суштинско значење за нас, за нас граѓаните и нашиот град Тетово. После повеќе децении, заедно успеавме поранешниот објект на РМ да го пренамениме во катче на културни дејци, работници и вработените во Музејот на Тетовскиот крај, оние кои ни ги чуваат спомените од храброто историско минато и оние кои ја создаваат културната иднина. Овој објект е составен од многу простори кои ќе бидат преуредени и прилагодени за негување на делата од народноослободителната борба, спомените од духот на антифашизмот, се со цел да се чуваат историските вредности и континуирано да се развива културата во градот. Тука се одвиваат и ќе се реализираат многу историски и културни настани, презентации, средби, симпозиуми, концертни изложби, претстави и разни творби. А младите ќе имаат свое културно обележје, каде своите таленти ќе ги изразуваат, ќе творат и ќе ги прикажуваат, како пред тетовската, така и пред пошироката публика. Храброто историско минато на нашиот град е столбот на нашето општество, а културата и уметноста се двигатели и слика за секое општество. Конечно, Тетово може безбедно да плови низ насмевки и со крената глава. Како дел од мнозинството во Советот на општина Тетово, освен негувањето на историското и културното наследство, ќе се заложиме и за поттикнување на културното творештво, создавајќи услови за работа на сегашните и оставајќи траги за идните генерации во Тетово, а со самото тоа и за целата држава. Во реализација на сето тоа ќе ни помогнете вие, почитувани сограѓани, со заокружување на бројот 1 во сабота на 20 август.